Собранието ја констатира оставката на Арбен Тарабари од функцијата министер за здравство, а покрај него и оставките на двајцата заменици од неговите редови, Флакрон Беџети од Министерството за земјоделие и Елфет Исмаили во одбрана. Иако тие имаа можност да ги образложат своите оставки, тие не побараа тоа да го направат. Ве известувам дека министерот кој раководи со Министерството за здравство, господин Арбен Тарабари, поднесе оставка. До почетокот на седницата, министерот за здравство, господинот Арбен Тарабари, нема известено дека сака да ја образложи оставката на оваа седница на Собранието. Затоа констатирам дека согласно член 246 од Деловникот, на господин Арбен Тарабари му престанува мандатот министер кој раководи со Министерството за здравство. Со заминувањето на Алијанса за Албанците на Тарабари, пратеничката група на Вреди сега брои девет членови, но поради оставката на пратеникот Салим Сулејмани, кој беше од редовите на Тарабари, иден пратеник ќе биде Валбона Адили Емини од Движењето Беса. Со ова пратениците на Тарабари се намалија на четири и сега немаат можност да формираат пратеничка група, додека бројот на пратеничката група на Вреди се зголеми на 10. Координаторот Беким Чоку рече дека очекува тој број натаму да расте, а ги повика и довчерашните колеги од Алијанса да се приклучат. Упатуваме најискрен и срдачен апел до другите албански пратеници, особено на колегите кои го добија мандатот под коалицијата ВЛЕН, да се приклучат на оваа група во овие клучни времиња на земјата, за да го спроведат до крај мандатот на оние граѓани кои им ја дадоа својата доверба и надош под слоганот „Ndryshimi vlen“, значи промените вредат. Ќоку не кажа со кои пратеници преговараа за да преминат во нивните редови и дали веќе имале контакти и со оние на Алијанса. Имаме, значи, со сите пратеници, особено со тие, пошто бевме единствена група и затоа, значи, го продолжуваме тој однос, тој колегијален однос, пријателски однос со нив. Значи, ние немаме, и тие, мислам, и тие не знаат што се случува со самата партија. Иако се тврдеше дека со заменувањето на пратениците на Тарабари ќе се загрози Бадентеровото мнозинство, Ќоку вели дека не е така, бидејќи во тоа мнозинство се вклучени и другите пратеници од друга етничка припадност, како Срби, Турци, Роми, Власи и така натаму, кои се во редовите и на ВМРО-ДПМНЕ и на СДСМ.